Нокеска во 3 часот завршува летното сметање на времето и почнува зимското, при што со поместување на часовникот за 1 час назад, времето во 3 часот ќе се смета како 2 часот. Стрелките вечерва ќе се поместат и во земите на Европа, каде што пак неодамна е усвоена одлуката да се укине промена на времето, според која последното поместување на стрелките ќе се случи во октомври следната година. Според предлогот, секоја членка на Европската унија до април 2019 година треба да одлучи дали ќе остане во зимско или летно сметање на времето. Последното задолжително поместување на времето на летно сметање ќе биде на 31 март 2019 година, а членките што сакаат да се вратат на зимско сметање на времето би можело тоа да го направат уште еднаш на 27 октомври 2019 година. Македонија го следи процесот и по усвојување на предлог директивата предстои усогласување на националното законодавство на Република Македонија и определување на начинот на транспонирање на директивата. Причина за поведување на иницијатива во европските земји за укинување на промена на времето беа негативните последици по човековото здравје, земјоделството и безбедноста во сообраќајот. Во Македонија зимско и летно сметање на времето се воведени во 1996 година.